Сѐ уште се решава проблемот со пукнатата цевка во маркетот под зградата на улицата Христијан Карпош во Штип. Станарите велат дека дефектот бил многу поголем отколку што првично се мислело, но според нив најголем дел од работата веќе е завршена. Очекуваат во текот на денот повторно да добијат вода и да се среди состојбата. Станарите кои што ги затекнавме во нивниот влез велат дека револт има кај дел соседи, бидејќи не се симнале долу да видат што точно се случува и немаат целосна слика за проблемот, па затоа реагираат гневно. Велат малкумина излегле да видат како се работи на терен, додека другите само коментираат од дома или префрлаат од тераса. Додека трае санирањето на дефектот, дел од станарите заминаа за вода кај своите пријатели и роднини, додека не добијат целосно вода. Значи, денеска треба да се пушти водата, ја мислам дека ќе биде готово сѐ. Фала ви многу на емитувањето на телевизијата. Дојдеа одма, почнаа да работат, значи, човеците работија до 2 сато ноќеска и денеска од сабајле па работија, значи, готово, завршува се. Значи, треба да се заврши ситуацијата. Граѓаните се можат да бидат резултати, не знаат, не се симнат доле да видат што се дешава за тоа. Никој не се симна вчера да видат човеци, дечките како работат. Голем дефект е. Многу големи цевки се направија се. Цевките ги менија сите. Сите цевки се менети. Според информациите на станарите, водоводната линија за зградата и маркетот веќе е одвоена и повеќе нема да бидат поврзани на иста мрежа. Велат дека ова е направено со цел да се спречат ваквите дефекти и проблеми во иднина, за станарите повторно да не останат без вода. И сега ќе си биде посебно, зградата ќе си биде одделена. Очекуваме више да нема тоа. Само ќе очекуваме зградата што ни се цевките стари, ако се десе, ние да си ги завршиме тие дефекти. Инаку, очекувањата се дека во текот на денот станарите ќе добијат вода и повеќе нема да имаат вакви или слични проблеми во иднина.